за ова што се случува последните денови, а секако побудува реакција внатрешна кај мене и должен сум да го споделам со јавноста. Протестот е уставно право и дозволиво е протестирање на граѓаните и тоа е право кое што треба да се ползува. Но тоа што се прави пред домовите, пред дечињата на пратениците, пред членовите на нивните семејства и нивните родители, апсолутно е недозволиво, заради тоа што е кршење на приватноста на домот, директни закани се упетуваат, омаловажување и целосно, апсолутно сеење страв и трепет кај дечињата. Ние нема да дозволиме секако тоа така да продолжи. Министерството за внатрешни работи презема дејствија, овде има неколку кривични дела кои што се прават, но сакам да знаат сите дека дечињата на пратениците, лично јас и се што постои околу мене ќе ги заштитам.